Последните минути од Македонија на утро со домашни, не се гости, наши колеги на кои сме особено горди изминативе денови, говориме за тема која што секако го заслужува вниманието. А ја најавуваме вака. Освојуваше, победуваше, охрабруваше, обединуваше. Не постои човек во светот на кошарката и спортот воопшто кој што нема убав збор за еден од најдобрите кошаркарски играчи во историјата на македонската кошарка Благое Георгиевски Буштур, кој трагично загина во сообраќајна несреќа во јануари 2020 година. Среќна 13-ка е насловен документарниот филм кој македонската радиотелевизија го направи за кошаркарскиот АС, а за кој што денеска говориме заедно со нашите гости во студиото, и како што најави Кристина, тие се домашни, Тони Ристовски, режисер на филмот, и Тони Стојановски, сценарист на филмот. Добро утро и добро ни дојдавте. Добро утро. Добро утро, колеги. Зборуваме за тема која што изнуди многу убави реакции изминативе денови и е одличен приказ за тоа како треба да се чува споменот на еве еден од спортските херои. Било некој така, ќе се радуваме уште повеќе, затоа што документарецот го работевме една година, непостојано се разбира, паралелно со другите обврски, меѓутоа се вложивме многу во него, затоа што имавме и лични мотиви. Мојот беше тоа дека Македонија никогаш не смее да ги заборави своите херои. Ние сме задолжени за спорт, значи не смее да ги заборави своите спортски херои, особено во овие времиња. Не се обидувавме да рангираме дали Благоја Георгиевски Буштур е најдобар кошаркар на Македонија на сите времиња, не знам, на минатиот век или така натаму. Меѓутоа се обидовме еве да ја одбележиме неговата спортска кариера на начин на кој што ние мислевме дека треба, а тоа е со 27 интервјуа на луѓе кои што беа поврзани со него, главно во играчките денови, во кошаркарскиот клуб Работнички и во ранговите на југословенската тогашна репрезентација, секако и со неговите пријатели, па и ете со неговиот син Боријан како член на семејството. Го направивме тоа како што ние мислевме дека треба, траеше час и половина, тргнавме со тоа дека ќе биде пократко, меѓутоа се надевам дека беше гледливо и дека не досадивме во тие 90 минути материјал. Мора да се напомине дека филмот е одлична можност младите генерации кои што сакаат кошарката и спортот генерално воопшто да дознаат нешто повеќе за некогашниот прв играч на македонската кошарка, голем репрезентативец на Југославија, учесник на европски првенства, олимпијади, медитерански игри, балканијади, долга е се чини листата на успеси на Буштур. Така и не постои македонец со толку настапи во југословенскиот дрес, не само во кошарка, туку и во одбојка, фудбал, ракомет, во кој било спорт. Буштур во тој период од 70-тите години освои два големи медала, учествуваше два пати на Олимпијада. Во 1976 година Југославија дојде до сребрен медал, а во 71-ва Буштур беше во тимот што на првенството во Германија заработи сребрен медал, европско првенство. Тоа се два големи медала, инаку беше неколку пати на медитерански игри, на балканијади и златен. Така што тие 120 и кусур надпревари за југословенската репрезентација навистина го прават единствен и се разбира, луѓето го паметат. Тоа се дамнешни времиња, меѓутоа не толку дамнешни за да не можеме и ние лично да посведочиме на времето кога кошаркарскиот клуб Работнички, кога фудбалскиот клуб Вардар, не знам, одбојкарскиот клуб Вардар или пак ракометниот на Пелистер ја красија Македонија на тогашните југословенски простори, а не треба да заборавиме дека спортот тогаш беше на ниво кое што е неспоредливо поквалитетно во однос на ова што го имаме денеска. И во филмот некој од гостите каже дека да игра за југословенска репрезентација значи како да си играл во МБА. Практично тоа отсликува каков е успехот на Буштур во тогашни рамки, затоа што не е само негов, тука и успехи на македонската кошерка, успехи на кошеркарскиот клуб Работнички. Се извинам, се распрекажам. Не, затоа и ве викнавме. Стајановски во улога на сценарист, Ристовски во улога на режисер. Споменавте, долго време беше потребно да се направи проектот. Како се калеше документарниот филмот? Каде се наоѓавте видеоматеријали, фотографии, што ви беше архива? Па вака да почнам, како што кажа, тоа снимавме па првиот кадар е сниман пред точно година дена. Тоа е период од 70-ти години каде што нема многу видеозаписи. Да. Беше мачно да се најде ленти стари, материјали можда не избришани или не се знае каде се. Голема благодарност до неговото семејство кој што има сочувано фотографии, мисечоци од новини. Беше тешко да се пребара све. Има преку
не знам, 1000 фотографии што се дигитализирани за да ги има во филмот, да се види, да се видат неговите успеси, иначе би биле само разговори. Тешко беше да се најде сепак архива, ама мислам дека искочи добро. Тоа беше најмногу трпниот дел од процесот? Па, веројатно да. Се си има своја тежина, меѓутоа кога ќе го склопите вие, ајде да речам, тонски, и треба да го инсертирате тоа, е тогаш е проблем за овие времења од 60-тите и 70-тите години. Меѓутоа, Буштур очигледно бил многу педантен, имаше многу исечоци од весници, каде што дури се добиваат информации што е потешко да ги најдете, кој колку коше ви дал во, не знам, на Медитерански игри во Ријека во 70-тата, 69-тата, 71-та година. И мислам, ова информација добив од неговото семејство, дека и мајка му исто така има голем придонес во сето тоа, вадејки ги од тогашните дневни весници, сите написи што се за Буштур, па се беше добро залепено, имаше фотографии, тоа го искористивме, се снаоѓавме на различни начини. Да, сте имале одлично документирани материјали. Бројни познати личности од светот на кошарката, негови соиграчи, ментори, противници во светот на кошарката, зборуваат токму за него во филмот. Да, логично е кога зборувате за југословенскиот спорт од тоа време, во случајот за кошарката, да ги посетите Белград, Љубљана, Загреб и Сплит. Ние тоа го направивме во две патувања, значи во две тури, и снимивме голем дел од играчите. Еве, например, Кичановиќ не успеавме да го фатиме, од тие што ни беа на план. Некои намерно елиминиравме, затоа што не може да трае и три часа, треба да биде и во некој ограничено време за луѓето да може да го проголтаат, да го сватат материјалот, тоа има навистина многу информации, но, еве, Славнич беше делот од филмот, сите овде го знаат каква величина беше, или не знам, во Загреб, Новосел и Плечаш, или во Љубљана и во Данеју, како член на таа југословенска репрезентација сениорска, што освои првпат златен медал на светско првенство, а Буштур потоа влезе во репрезентацијата, ајде, не можам да речам на негово место, меѓутоа има споредби и со Данеју и со Плечаш, не знам, во Југопластика, во Сплит, тогашните звезди Шолман, Јерков, кој што беа дел од југословенската репрезентација во 76-та на Олимпијадата во Монтреал, и се разбира нашите овдешни, од Лазо Лечич како кошаркарски татко на Буштур, ако така може да се каже, до Драган Радосављевиќ, кој што играше со Буштур во јуниорската југословенска репрезентација, браќата Луковски, Андоновски, Борче Серафимовски, Кацарски, со една многу убава приказна, а во меѓувреме почина. Така што мислам дека ги офативме сите оние што беа релевантни на некој начин за да можат да зборуваат за Буштур, најдобро да ја отсликаат фигурата кошаркарска за македонскиот спорт, историска на Благоја Георгиевски. Премиерата и на МТВ и во хотелот Паркчиња, таму беше, ги собра, речиси, сите луѓе од спортот, негови пријатели, кошаркари. Оно што беше интересно да се спомене дека имаше многу емоции. Барем од оно што можев јас да го прочитам, не бев присутна, но можев да го прочитам на бројни сајтови. Не било едноставно да се изгледа? Па, добро, не беше, да. Има делови во филмот кај што има и интересни анекдоти, кај што имаше позитивни реакции, имаше измешани емоции, да. Па, измешани емоции, има и смешни работи, луѓе што кажуваат анекдоти, што правил, например, има анекдота, Тони што ја спомна, Кацарски што ја кажува во Сплит, како бегале по грипе од кај некој капетан од војска, има на крајот тажен дел, каде што сите говорат каков човек бил, каков пријател бил. Така да, мислам дека се на се беше супер, промоција да помина добро. Не знам, не би рекол дека беше тоа некој голем, беше настанка што бевме ние од македонска телевизија, неговото семејство и потесен круг на пријатели и дел од луѓето што ги снимавме, меѓутоа реакциите беа одлични. Очигледно реакциите кај публиката беа позитивни. Оно што ме интересира е како вие лично доживеавте промоцијата на филмот, се исполнија ли вашите очекувања откако го погледнавте? Па, ајде, јас прв пат сум ваква улога да гледам нешто што сум го гледал предходно 100 пати, ако не и повеќе, и целосно, и парцијално, и така натаму. Мене ми беше значено како реагираат луѓето кои што се околу нас. Се смеја, на крајот се расплакаја, го правеа истото што го правевме ние на овие две патувања, кога бевме пет члена екипа, значи со Цеко,
наш цекор Светозар Истов, да, да, снимателот со Лјупче Ефтимов, Тонецот и со Василијанов, задолжен за, за Светло. Учествува и некои други луѓе потоа во постпродукција и така натаму ги имат во шпицата на филмот. Во суштина, и ние ги преживувавме тие емоции. Знаевме на снимањето да се... Што беше најтешко, што најлесно во целиот тој процес? Најтешко беше кога требаше ние двајца да го преслушаме тој материјал од 6-8 часа и да извадиме што е најдобро, да го склопиме тоа, да има една приказна. После тоа барањето архивски материјали да се пополни се тоа, но да се надоврзам за, за, за промоцијата. Јас сум го гледал 1000 пати од исто. Гледањето во телевизија која се работи и гледањето таму сосема поинако, ја го доживеав сосема поинако, иако го знам на памет секоја реплика, беше поинако чувство да се гледа. Неслучајно ве пашав за реакциите, бидејќи ние да сме реални сме многу критична нација и кога после една таква премиера ќе ви кажат секоја чест што направивте, тоа е големо признание. Добро, знаете, да бидам искрен, пардон, не добив премногу пораки на, на пофалба, но не добив ниту една. Да речем јас лично за критика, не знам како е, како е случајот. Тоа значи со, добро со е, бидејќи ако не им се допаднало, ќе имаше пораки. Имаше реакција, сигурно. Обично, обично луѓето реагираат на негативни емоции повеќе отколку на позитивни, тоа треба да е некаков показател. И добро, цела светска уметност настанува, според мене, главно на негативна емоција, најубавата светска уметност, така што очигледно ако нема премногу критики, тогаш е, тогаш е навистина добро. Се вложивме, имаше труд, имавме поддршка од, од сите, од менеджментот кој што ете, не штедеше средства за да ги реализираме тие две патувања, иако тоа се смешни суми за, за, за проект кој што е час и половина на телевизија, особено за ваква голема фигура. Имавме разбирање кај колегите од телевизијата, ние двајца кои ќе се затворевме, затоа што дел од екипата не ви заврши со снимањето и ние потоа, ајде сега ова, исечи го од овде, од овде, најди слика, некаква фотографија, не знам, исечок од весник, да не зборуваме за видео материјал, ќе се направивме партал, што е нормално. Во позитивно сме. Во позитивно сме. Ајде, да продолжиме утре, па утре имаме други обврски, па Тони има, не знам, друга обврска, па ќе дојде голем проект, не може да се посветиме ново. Ајде малку пауза, нека легнат работите. Но ете, го истуркавме до крајот. Не е нешто што Македонската радиотелевизија го прави првпат, го правила првпат. Тоа е дел од, од, од нашето медиумско... Но ги одржува медиумско, стандартите во квалитетот. Медиумско, културно-историско наследство, како да го наречам. И се надевам дека ние нема да застанеме овде. Има уште многу спортски херои, чии што живот и дело треба да ги почитуваме, да за младите да можат да осознаат како Македонија некогаш живеела, какви луѓе раѓала. Од, и, од сето тоа ќе имаме сите полза, ќе создадеме белки со сето тоа општество или ќе придонесеме да создадеме општество во кое што сите ќе живееме подобро. И со овој одговор, Тони, го испровоциравте моето последно прашање. Со права многумина ќе кажат дека Буштер го заслужи епитетот најдобар кошаркар на векот во Македонија. Колку умееме да ги почитуваме и да, го, да ги заштитиме споменот за плејадата спортисти како Буштер, кој што дале огромен придонес во промоција како на македонскиот спорт, така и на Македонија генерално. А може многу кратко да одговорам, оти многу зборував, можеме и подобро. Свесни сте дека ве очекува тоа што ве очекува за колку дена од сега, не можам да прочитам, толку со моите очи гора со Катар. Добро, да, Катар е од 20 ноември, а пред Катар е Европско првенство ракомет. Не сакам да кажам, билите, завршивме со документарец од голема приказна одлично, сега имате време да се два дена да одморите. Два дена, толку. Нема, нема, нема. Сега в петок почнува Европското ракометно првенство, чиј што коорганизатор е Македонија, ексклузивно. Односно, не е ексклузивно, добро, меѓутоа ќе оди на програмата на, на Македонската радиотелевизија. Тоа првенство завршува на 20 ноември, истиот ден тргнува Катар до Свети Никола. Па ќе видиме за нова година, може би ќе имаме ден-два. И па ништо, ќе ви посакам добро здравје, многу енергија и трпеливост да се издржи се во ова, бидејќи вие сте и звездите во периодот кој што следува. Од вас ќе очекуваме се. Да, тогаш може да ме критикуваат. Обично кога е за фудбал, критиките се секогаш пожестоки. Ви благодарам многу за одговорањето за... ми е наутро. Ние секако ќе се гледаме во периодот кој што следува, актуелна тема ни е фудбал. Благодарам многу. Благодарам.